Штипјани кои повеќе од 24 часа немаат вода, да плаќаат помали сметки, предлага советничката група на Социјалдемократскиот сојуз. За периодот во кој што домакинствата нема да добиваат вода за пиење, истата сметката пропорционално да се намали за овие неколку дена. Ова не би значело голема финансиска импликација за самите домакинства, меѓутоа би значело една морална сатисфакција со која што ќе се покаже еден сериозен однос и на јавното претпријатие дека води грижи и ја запознае со реалните потреби и проблеми на граѓаните, а тоа ќе влијае и врз ефикасноста и ефективноста на јавното претпријатие, бидејќи истите би се соочиле со определени финансиски загуби. Ваквата иницијатива денес беше одбиена од мнозинството советници и таа воопшто не беше ставена како точка на дневниот ред. Образложението за тоа, според советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, е следно. Користењето на услугата за водоснабдување е согласно склучен договор и истата се наплаќа по искористена количина на вода и истата не може да се намалува пропорционално со деновите на некористењето на услугата. Тоа би било можно единствено доколку наплатата е по утврден модел со утврден месечен износ кој е непроменлив или паушален. Едноставно не постои давател на услуга која наплаќа услугата по искористена количина да обезбедува пропорционална наплата со деновите на некористење, од причина што кога услугата не се користи, корисникот всушност и не ја плаќа. Стои во образложението.